Наместо време за прилагодување, граѓанската платформа за борба против корупцијата бара да се казнат сите неправилности откриени со заселените контроли по трагедијата во Кочани. Велат од земањето лиценци до исполнување на условите за работа е продолжување на праксата на неказнивост. Не само што ќе се стават времено објектите или дејностите во мирување додека не се усогласат, туку и за сите оние што сега ќе се утврди дека се неусогласени, тие и ќе се казнат заради тоа што континуирано не ги почитувале правилата и довеле до потенцијален ризик. Ревизијата на правната регулатива не сме под никако да се подразбере дека значи амнестирање на сите оние кои досега работеле спротивно на правилата и процедурите кои што веќе постојат во самата таа правна рамка. Пожарот во Кочани, модуларната болница, Ласкарци и Бесатранс сметаат дека се резултат на системски пропусти и само формално, но не и реално исполнување на условите за работа, заради кои се изгубени 150 животи. Упатија десетина барања до институциите за како што велат да прекине селективната правда. Корупцијата не е кривично дело кое нема жртви, можеби нема директни жртви, меѓутоа ние веќе долго време се соочуваме со човечки жртви и трагедии токму заради несанкционирање и непревземање ништо во поглед на борбата со корупцијата. Граѓанската платформа предлага и проверка на имотната состојба и судирни интереси за инспектори и службеници кои работат на издавање дозволи и лиценци. За пожарот во Кочани го повикаа обвинителството да спроведе темелна истрага без политички влијанија. Зоран Јаневски, Сител телевизија.